51-то издание на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија изминативе два дена донесе претстави со драмски аматери од Крива Паланка, Битола, Скопје и Вевчани. Салата на Националната установа Центар за култура Бели мугри, каде што се одржуваат претставите, и синоќа беше полна со посетители кои ги следат претставите на фестивалот. За аматерите, учеството на фестивалот е признание за вложениот труд и наградата да се настапи на ваква манифестација. Јас сум Христина Стефановска и во претставата не толкувам поединечна улога. Всушност, ние сме гласот на народот, општото мислење, кој не обкружува секојдневно, она кое го слушаме од другите, кој ни влијае врз сето она што го правиме, како размислуваме, начинот на кој дејствуваме во секојдневниот живот. Толкувам еден лик на пијаница во претставата, сум исмејуван од народот, од толпата луѓе на народот. Повеќето луѓе од народот ме сметаат како злобен и лош човек, но сепак тоа е само едно лошо детство кое сум го поминал, па сега целата таа утеха ја барам во ракијата или алкохолот, било како. Ја користам Барбара како, ја гледам материјално, а не љубовно. Таа од мене бара љубов, а на крајот ја искористувам за парче денар кое нема го добијам на крајот. Претставата е направена за да се допре до секој гледач во публиката. Вечерва на програмата е настапот на драмските аматери на Националната установа Центар за култура Коче Рацин од Кичево со претставата Добра ноќ, Патриција и на Младинското драмско студио од Велес со претставата Мозаикот наречен Велес.